Гевгелискиот епидемиолог доктор Лумчев загрижен за забележителниот раст на новоинфицирани во последните две седмици, каде таргет се младата популација, оти дури 20% од нив се млади. За разлика од минатата година, кога бројот на инфицирани млади беше речиси незабележителен, сликата оваа година е поразлична, што поради поголемата вирулентност на вирусот, така и поради недисциплината кај младите. Исто е, исто е, исто е и тука. Исто е. Значи, со оглед на тоа, порано, ланската година, да речеме, туку рече немавме деца за тестирање, туку рече. Сега имаме и кај нив најголем дел позитивност покажуваат, позитивни резултати, токму тие ученици. Значи, малку повозрасните во основните училишта и повозрасните во средните училишта. Олумчев смета дека Комисијата за заразни болести на закажаниот состанок пожелно е да препорачаат нови мерки. Апсолутно дека е потребно да се почитуваат мерките и да бидат малце поостри. Зошто? Затоа што се работи за Делта плюс сој, кој е многу вирулентен и многу инфективен. И клиничката слика ја развива многу брзо. Значи, за два-три дена добивате една така посериозна клиничка слика. Според симптоматологијата на вирусот, лекарите, па дури и Министерството за здравство не очекуваат посебен удар врз здравствениот систем со зголемување на поголем број хоспитализирани пациенти. Бројот на ново позитивни во целиот југоисточен регион во последните две недели оди во нагорна линија. Лекарите апелираат до граѓаните на важноста од вакцинацијата, која во овој момент во државата е во стагнација, со цел побргу да се постигне посакуваниот колективен имунитет. За тоа треба да бидат вакцинирани некаде над 50% од целата популација во земјава.